233 интервенции реализирала територијалната противпожарна единица Тетово од 1 јануари, заклучно со денеска во Полошкиот регион. Со покачувањето на температурите се бележи благо покачување на бројот на интервенции, а најголем дел од нив се на отворен простор, велат од територијалната противпожарна единица. Со промена на времето, значи, доаѓаат пролетни денови, почна да се зголемат уште повише. Значи, но од наша страна ние сме спремни, подготвени, бидејќи сме ги направиле сите подготовки за ова година, да имаме што помалку пријавени пожари или пожари каде што треба ние да интервенираме, значи и нашите граѓани да не бидат оштетени, па или на некој друг начин, во негативна смисла, мислим, нашите граѓани да бидат сигурни и заштитени од наша страна, да бидеме секогаш покрај нив. Во моментов единицата ги има сите потребни ресурси, како човечки, така и во однос на потребна механизација. За летната сезона, командирот Алити вели дека единицата е максимално подготвена.